Стојанче Јовановски, чија сопруга се фрли од тераса заедно со нивната 6-годишна ќерка во Скопското Афталиџе, пред судот изнесе сосема поинаква верзија за критичниот ден, брачните односи и однесувањето на Ивана. Тој тврдеше дека Ивана била под притисок и уцени од сведокот Мартин Саздов, кој според него и се заканувал со експлицитни видеа од нив двајца. Јовановски изјави дека под таков притисок Ивана поставила GPS уред во неговото возило, а потоа му признала дека другата му била подметната од Саздов. Според неговото сведочење, на критичниот ден дошло до расправи откако дознал за, како што рече, двојниот живот на Ивана. Тврди дека Мартин му покажувал пораки и снимки, а во еден момент ја удрил Ивана, пошто таа наводно изгубила свест. Наведи дека непосредно пред самоубиството од телефонот на Ивана дознал дека таа се допишува со извесен полицаец, а од Мартин слушнал дека има и друг љубовник, тврдејќи дека двајцата биле измамени. Јовановски негира дека на автопатот Штип-Скопје ја исфрлил од возилото, тврдејќи дека таа доброволно излегла и со себе ја зела и ќерката Катја. Упорен е дека за сето ова има докази во неговиот телефон. Обвинителството ги отфрли овие тврдења, оценувајќи дека станува збор за обид да се представи како жртва. Како обид за прикажување на Стојанче наместо сторител, туку жртва во целиот настан. И тоа е мојата целосна слика, а доказите во целост се обезбедени и се проверени. Во судницата сведочеше и вештакот по судска медицина Златко Јаќовски. Освен повредите од падот, кај Ивана Јовановска биле утврдени и траги од удари со тап и тврд предмет, настанати 10 дена пред смртта. При обдукцијата не биле пронајдени алкохол, ниту други психоактивни супстанци. Кај обвинетиот пак анализите покажале присуство на кокаин и седативи во организмот. Обвинителството го товари Стојанче Јовановски дека ја навел сопругата на самоубиство во период кога биле во бракоразводна постапка, дека ја загрозил сигурноста и нанел телесни повреди во рамки на семејно насилство.